Civil Media. Што мислите за законот за амнестија за обвинетите од 20 дена? Што да мислам, душо, ја мислам дека како е најубаво така нека решаваат. Дали треба да се амнестираат? Мислам дека не. За амнестија. Другот. Хвала. Закон за амнестија. За обвинетите од 27 април, дали треба да бидат амнестирани? Да, треба. Зошто? Да. Па затоа што треба да бидат. Тоа е еден начин за да се даде конечно помирување. И сметам дека е во ред. Па не сум во тек, колку што можам избегнувам, инач ова е хаос. Значи немаме мир дома. Значи не сакам да следам затоа што државава не отиде, вистина. Добро, во ред. Па не се сите амнестирани, тие што се криви, ќе се бидат казнати. Овие што беа потикнати, некои. Па. Мислам дека е преблак. Оно што е кривишно дело, оно што е насилство, не смее да се прости, не барем така лесно. Преди се алудирам на некои од претениците, например, стружаницо што ги отвори вратите. Тоа е многу сериозна работа. Поголемо насилство. Има ли поголемо насилство од она да овозможиш на насилниците да вршат насилство? Не знам. Наистина не знам. Не знам, не се разбирам ти работа. Немам коментар. Девојче, јас сум ван овие проблеми. Јас сум бивши титовец и комуниста. Многу слабо пратам овие проблеми, мада не знам што да кажам. Знам ја. Да не направам лапсус некој. Мислите дека треба да бидат амнестирани? Па ја мислам дека треба. Све ово што се прави е ван моите сваќања и разбирања за пот. Душа ми студи многу. Цивил медија.